Центар шут на Милисављевић. Вофорот и 1-0. Уште во првата можност Бобан Јанчевски во шестата минута го доведува тимот на Вардар во почетно водство. Божиновски. Десно е Али, но центар шутот Божиновски. Веднаш кон Јанчевски. Прекрасно. 2:0. 31-ва минута. Бобан Јанчевски. Втор пат. Фатален за Нуреддиновски за домашниот тим. Две реализации од трите можности што му се укажа. Гол број 6 досега за нападачот на Вардар. Четврти корнер за Милано. Убава акција на Милано. Еве прекрасна можност и погодува. Тоа е Брандо, стоперот за 2:1. Еве повторно неизвестноста на мечот вратена. Само 4 минути по вториот гол на Јанчевски. Брандо го намалува водството на Вардар на 2:1. Оди Положани. Прекрасен погодок. 3:1. Мартин Положани. Гол што оди на душа и на Нуреддиновски. Ја завршувала приказ на Вардар во 40-та минута од второто полувреме. 85-та на надпреварот.